Една од најомилените напади врз нас име дека немало доволно демократија и сме живееле во диктатура. Е, драги мои, во таа диктатура, замислете, лидерот на опозицијата имал 6-7 милиони евра капитал и тоа го смета за средна класа. И велат вози приватно Ауди кој чини веројатно над 100.000 евра. И плюс јавно тврди на телевизија дека најголемиот дел од богатството го стекнал за време на владењето на ВМРО. Леле, каква диктатура! Леле, диктатура е! Многу јака диктатура! Во диктатурата Раде има стан од 200 квадрати, викендици, скапи коли, дури и за станот во која самата живе, некој плаќа кирија од над 5000 евра месечно. А сега од парламентот, кој не го признава нели како диктаторски, си побара уште една илјадарка секој месец. Каква диктатура! Значи, оваква диктатура ретко се наоѓа. Замислете да немаше диктатура! Замислете! Што ќе правевме, луѓе? Многу јака диктатура, многу. Не, стварно замислете да немаше диктатура. Што ли ќе возеше Заев? Вселенски брод, веројатно. Директно од Струмица на Месечината. Што ќе губи време во Скопје? Па тек Рада, кој ќе го земеше авионот. Од држава во држава. Европа да ја среди, баталите и Македонија. Од еден на друг тениски турнир, демократски, а не вака диктатура. Во што ли ќе живееше Рада да не беше диктатурата? И колку ли кирија ќе добиваше за станот во кој живее? Ма не би го издало на под 10.000 арки, да не беше оваа диктатура, нели? Има да платат што во станот што им изнеме живее таква особа со такви квалитети. Каква диктатура, какви бакрачи? Фатете се за работа, тоа е мојата порака до нив. Фатете се за работа, не се занимавајте со вештачки измислени теми. Направете понуда, направете програма, дајте некои нови луѓе, реформирајте се, борете се со реални и со остварливи идеи за подобар живот на народот, а не со ваги, со интриги или со манипулации. Дајте да се надпреваруваме со проекти. Доста е со овие измислени и вештачки теми.